Изложбата стартува од Делчево заради мојот драг пријател Миле Ѓоргиевски, тоа веќе го кажа на самиот чин на отварање. Тој е за мене легенда во сатирата. И ете еден спонтан разговор договоривме од тука да стартуваме. Изложбата ќе биде презентирана сегде, низ цела Македонија, веќе е договорена. Јас се надевам и веќе имаме некои разговори да ги помине и границите на Македонија. Колку цртежи опаѓа, рековте над 1000 да не можете сите да ги донесете? Секој ден објавував карикатури овие година и пол, секој ден. Некогаш и по 2, некогаш и по 3. Некогаш ода и на другите медиуми, не беа само на Facebook, беа на Instagram, на Twitter, на сегде кај што можеше да се објави. И ова е само еден избор денеска во рамките на просторот, нели, како и ни цела Македонија, нема нигде можност 1000 и нешто карикатури да бидат сместени на едно место. И освен ова, кратко се ви за вас, што друго е значено да знаат посетителите? Па добро, јас се бавам со карикатура 38 години. Објавени се повеќе од 4, веќе скоро 4.500 карикатури. Многу мои дела има од областа на илустрацијата, анимацијата. Не сум навикнат да зборувам самиот за себе. Тоа го има у каталогот, може да го прочитате. Самата изложба покажува се. Авторот кажа дека секој ден ги правел во однос на дневните вести што се случува во нашата држава и во светот од пандемијата, така да самите карикатури покажуваат се. Навистина е таа многу голема поддршка на сите на здравствени работници. Вие знаете дека ова е втор пат да имаме ваква манифестација, претходно со нашиот родокраен автор, литерат Васил Маневски, имавме Катрени, корона Катрени, сега ова е втор пат да е посветен, ова е голема поддршка за нас, здравствените работници, иако имавме поддршка и од граѓаните, и од фирмите, и од политичарите, сите заедно мислам дека успеавме да кажам дека да ја победиме короната. Културните настани во организација на Националната установа Центар за култура продолжуваат со една убава изложба на тема пандемија која завршува полета, но убаво е да се види што се случувало низ фотографиите на авторот Миле Манчевски, познат како Милман, што освен ова изложба ќе имаме прилика да видиме понатаму во делот на културните настани. Ја можам да кажам дека Миле Манчевски, еден од непознатите карикатуристи во Република Северна Македонија, ни направи голема чест што ова изложба почна од Делчево. И драго ми, мислам дека во наредните 10 дена ќе биде изложена во Центарот за култура. Ги повикувам сите љубители на карикатурата да дојдат да ја видат изложбата која што е поврзана со здравствената криза, со пандемијата. Навистина има што да видат. Инаку во наредниот период, после ова изложба во делот на Никона Деденовски имаме изложба на една ликовна колонија од Центарот за култура Ацо Ѓорчев од Неготино. После тоа ни следуваат концерти во текот на летниот период, концертот на Дејан Ѓоргиевски, Ценез и Елена, и следува концертот на Брацет, на Вива Стрингс, па после следуваат познатите говачки фолклорни средби. Се надеваме дека пандемијата ќе стигне и дека ќе можеме сите замислени и сите проекти кои што се дел од Националната програма за култура да ги реализираме.